Во рамките на самот за недвижности Real Expo 2017 на штандот на градежната компанија Dora Engineering зборуваме за енергетската ефикасност и одличната звучна изолација со госпоѓа Нина Стрезовска, дипломиран инженер-архитект. Добар ден, госпоѓа Стрезовска. Иновативните технологии кои што прават компанијата Dora Engineering да се издвојува од останатите градежни компании во однос на високата градба, се одличната звучна изолација и енергетските фасади. Што тоа значи, односно што може да добијат купувачите со купување на вакви станови? Па наша првенствена цел е квалитетот на објектите и квалитетот на живеењето кој што ќе го добијат нашите купци и идни станари на становите. Енергетската ефикасност одамна е почната, ние со А класа објекти се пофаливме уште пред неколку години и го имавме првиот пасош, така наречен енергетски сертификат А класа. Она што сега го воведуваме во фасадите како новина, тоа е органската фасада, односно завршниот декоративен малтер 100 кој што го ставаме, се одликува пред се од органски материјали и се одликува со паропропусност, а водонепропусност. Водонепропусност, нели нормално од атмосферските влијанија, но паропропусност е многу голема за да се елиминира вишокот на влага во становите кој што се со живеењето се ствара, а од друга страна затвореноста на објектот заради добрата изолација мора да се најде начин да се елиминира. И овие материјали тука придонесуваат, бидејќи здрав живот и здрав воздух во станот подразбира освен температура и одредена влажност. Така, купувачите за разлика од денес, при купувањето на стан може би бараат многу повеќе предности за разлика од порано, повеќе бенефиции, сакајќи при тоа да купат еден што е можно по-квалитетен производ, а да заштедат повеќе. Токму Dora Engineering е градежната компанија која што чекори нели секогаш рамо до рамо со сите оние светски стандарди и им го овозможува тоа на своите купувачи. Како успевате во тоа? Како го постигнуват? Па, како што спомнахме и со предходното прашање, ние се трудиме да ги пратиме сите трендови кои што се случуваат во Европа, во секаде, и да ги имплементираме на нашите објекти. И за секој објект се трудиме да има нешто ново. Пред малку зборував за фасадата, но на овој објект посебно внимание обрнавме и на звучната заштита и како што постои енергетскиот сертификат, би сакале да воведеме сертифицирање на звучната заштита, иако таа повторно не е законски определена, меѓутоа мислиме дека е потребна. Звучната заштита придонесува за здравјето на луѓето. Не, исто така. Постојаното изложеност на бука лошо влијае на организмот на човекот, се јавува несоница, се јавува дервоза, а да не ги спомнеме и добрососедските односи кои треба да се негуваат. Значи, на секој наш објект ние сакаме да воведеме нешто кое што ќе биде ново и подобро од предходното. И кога зборуваме за комфор, значи, сакаме да понудиме топлински комфор, сакаме да понудиме звучен комфор, сакаме да понудиме светлосен комфор. Например, за светлосен комфор, зашто го спомнувам, во објектот Flatiron и во објектот Diamond Garden имаме внатрешни атриуми кои што се природно осветлени и покриени со стакло. Тој квалитет да надвор од станот вие не влегувате во затворен ходник, туку во еден отворен светол и сончев простор, мислам дека многу пријатно делува на се. И според она што досега го изнесовте, можеме да заклучиме дека Dora Engineering е дефинитивно една компанија која што работи на усовршување во својот професионализам и воопшто нели во својата работа, па да направиме едно кратко резиме што е она што денес купувачите може да го очекуваат од оваа компанија, па и во иде на сите оние кои што нели претендираат да имаат еден нов убав дом. Ние сакаме да се пофалиме пред се со врвна сеизмичка заштита, за која многу пати имаме зборувано.
Значи јакоста на објектите од бетон, од арматури, од железо, проверена со вештачки земјотреси, ја проверивме и со природниот земјотрес и сме горди на тоа. Спопнавме сите овие комфори за кои што зборувам, тоа се све квалитети. Ние се трудиме и материјалите во становите да бидат со врвен квалитет, да користиме брендови кои што се познати, светски познати, и со дизајн кој што се одвојува, нели, препознатлив да биде дизајнот. А за иднина секогаш ќе се трудиме новини, меѓутоа јас не можам од сега да ви кажам што ќе биде тоа ново утре што ќе го имплементираме, затоа што го следиме секојдневно. Така, овде јас ќе ви се заблагодарам за одвоеното време и се надевам на дека ќе има многу повеќе луѓе кои што ќе бидат заинтересирани токму во објектите што ги гради Adora Engineering, да го најдат својот дом и пријатно место за живеење. И вас ви благодарам, а сите заинтересирани кај нас се добро дојдени.